Добар ден, вести во 18. Ова се настаните на Денов. Упатството на АВМУ или правилникот на ДИК? По кои одредби треба да се води кампањата за референдумот по медиумите? Државната изборна комисија нема да отстапи од своите насоки. Зошто ДУИ се одлучи да и даде инструкции на диаспората како да гласа на референдумот? Тука треба се очекуваат, што знам, помеѓу 10 и 30 000 гласа кои реално би можело ДУИ да ги донесе од диаспората во Македонија на гласа. Дали државата крена раце од децата питачи? Улиците преплавени од питачи. Сите раскрсници ќе го изгазиш некој дете. Сигурно дека ќе треба малце подлабоко да размислат на оваа тема. Не сакал да му го кренат погрешно паркираниот Мерцедес, па истепал вработен во пајак службата и прегазил полицаец. Упатството на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги или правилникот на Државната изборна комисија. По кои одредби треба да се води кампањата за референдумот во медиумите? Оваа дилема се отвори по различните одредби кои се содржани во двата документа. Дел од правниците толкуваат дека поголема правна сила има документот на Државната изборна комисија, бидејќи станува збор за подзаконски акт. Државната изборна комисија нема намера да отстапи од усвоените одредби за тоа како треба да се води кампањата за референдумот во медиумите и покрај спротивставувањата на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Ова во телефонски разговор за Канал 5 го посочи председателот на ДИК Оливер Дерковски. Дециден дека остануваат на ставот за почитување на одредбите за начинот на медиумската јавна пропаганда кој ги содржи правилникот за организирање и спроведување на референдумот. На први месецов комисијата едногласно го усвои правилникот, кој предвидува дека законодавниот дом како овластен предлагач е единствен кој има привилегиран пристап до циновниците и услугите кои радиодифузирите, печатените и електронските медиуми ги обезбедуваат. За останатите субјекти кои сакаат да се рекламираат, важат пазарните услови. Со упатството за медиумско представување, кое го усвои АВМУ пред два дена, медиумите добиваат дополнителни 9 минути за јавна пропаганда во 1 час. Времето за платено рекламирање да биде подеднакво поделено за и против референдумското прашање. За разлика од Државната изборна комисија, агенцијата е на став дека сите учесници во кампањата треба да имаат пристап до медиумите под еднакви услови. Дел од правниците се согласни дека и покрај овој костец, медиумите треба да го почитуваат правилникот донесен од комисијата, кој се води како подзаконски акт и е на повисок степен од упатството на агенцијата. На овој став е и Канал 5 телевизија, која во целост ги почитува одредбите за јавна пропаганда од правилникот на Државната изборна комисија, а не упатството на Агенцијата за медиуми. Информацијата дека се намалува бројот на лицата од диаспората кои се пријавуваат за гласање на предстојниот референдум го запали црвеното светло во партиите. Од ДУИ денес излегоа со детално упатство како да се гласа на референдумот. Со порака дека граѓаните имаат можност да придонесат за остварување на заедничкиот сон, а тоа е интегрирана и Европска Македонија. Деталите за и околу референдумот ги има Јован Ѓорговски. Бројот на гласачи кои се пријавуваат од диаспората за референдумот го вклучи алармот кај политичките партии. Од албанскиот блок ДУИ денеска со апел до диаспората да го искористи правото на глас. По партиското соопштение велат дека на тој начин диаспората ќе стане дел од, како што велат, изградбата на заедничкиот сон за евроатлантска интеграција. Имајќи предвид дека голем број печалбари деновиве се наоѓаат во земјата, би сакале да ви известиме дека правото на регистрација може да го реализираат и електронски на веб страницата на Државната изборна комисија до 23 август. Пред неколку дена и првиот човек на Државната изборна комисија Оливер Дерковски кажа дека бројот на граѓани кои се пријавуваат за гласање во диаспората е намален. Како пример, Дерковски ги наведе бројките од минатите изборни циклуси. Според темпото кое што се одвива пријавувањето во диаспората, имаме неколку градови каде што е поинтензивно. Ние секојдневно ќе ви известуваме за темпото и ритамот на пријавување. Во оваа ситуација темпото е намалено во однос на она што било претходно на парламентарните избори. Партиските препукувања пак меѓу власт и опозицијата на тема референдум не изостанаа ни денеска. Од владеачката СДСМ ги повикаа граѓаните да излезат на референдумот. Велат со гласот за, граѓаните конечно ќе осигураат подобри днина. Придобивките од членството во Европската Унија се огромни за сите наши граѓани.
Не смееме да ја пропуштиме оваа историска можност за напредок, за обезбедување на нашата иднина, за нови работни места, подобар животен стандард и повисоки плати. На референдумот на 30. септември да кажеме да за светла иднина, за членство во Европската унија и НАТО. Од опозицијата пак возвратија дека наместо на работа власта, како што велат, е посветена на криминал. Се делат тендери, партиски времено се вработуваат луѓе, а тоа е предмет на корупција. Правната аналогија е апсолутно применлива. Се работи за гласање за политичка опција, а се атакува на избирачкото право. Почитувани, сите политички процеси што власта во моментов ги влече се коруптивно мотивирани, сите потези на власта се лукративни. Владата идната недела се очекува да обелодени колку средства ќе се одделат за кампањата за референдумот на есен. До сега само Министерството за одбрана излезе со информација дека од својот буџет ќе одделат 60 милиони денари. А за референдумот, повиците на ДУИ против речностите на упатството на АВМУ со правилникот на ДИК, Јован Ѓорговски разговараше со аналитичарот Петар Арсовски. Целиот разговор ќе го емитуваме подоцна во вестиве, а сега гледаме само дел од него. Од Демократската унија за интеграција денеска ги повикаа гласачите од диаспората да се регистрираат и да гласат. Ќе одговорили диаспората на повиците да гласа на референдумот. Видете, кога се работи за мали бројки за цензусот, секој глас значи. Мислам дека за албанците како стратешко прашање и за ДУИ, која цело време рекламира во својата програма евроатлантската интеграција како еден од најважните нивни столбови, мислам дека е ова многу важен чекор и мислам дека е помеѓу другото и покажување на нивната сила, реална која беше донесена по знак прашање со последните турбуленции. Така што мислам дека тука треба да се очекуваат, што знам, помеѓу 10 и 30 илјади гласа кои реално би можело ДУИ да ги донесе од диаспората во Македонија на гласаот. Проблемот со питачите во Македонија ескалира. Речи се и да нема крстосница во Скопје на која не може да се види тажниот призор на дечиња кои на пеколни температури со часови стојат на сонце и питачат, притоа дишејќи ги отровните издувни гасови од автомобилите. Јавноста се прашува кога институциите конечно ќе почнат сериозно да го решаваат овој проблем, а со тоа и да ги спасат дечињата од страдање кои најчесто молат за пари за да ги задоволат потребите на нивните родители. Раскрсници преполни со деца и жени со бебиња кои бараат од возачите по некој денар за лепе сликата која и натаму секојдневно ја гледаме по улиците. За ситуацијата да биде уште позагрижувачка, тие често ја заработуваат и дневната доза цигари и алкохол на нивните родители. Станува збор за серија кривични дела, меѓу кои прекршување на законот за заштита на децата. Граѓаните револтирани велат дека државата подитно мора да го реши овој проблем. Сите раскрсници ќе го изгазиш некој дете од нив. Не е тоа така. Не би требало. Треба државата да превземе мерки. Сигурно дека ги треба малце подлабоко да размислат на оваа тема. Значи тоа не функционира што го произведува до сега, ќе треба се промени начинот на пристап на овој проблем и така да сигурно дека има решение, меѓутоа ќе треба биат малце поише заангажирани факторите на државата. Треба Министерството за социјални грижи да се погрижи за сместување, да ги едуцира родителите и децата да добија желба за школа, да се дружат. И покрај повеќето обиди досега со прифатилишта, со дневни центри, со граденки и други форми на ангажмани, децата питачи и натаму се наоѓаат на улиците како и низ главниот град, така и низ градовите, низ државата. Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска вели дека станува збор за проблем кој опфаќа повеќе различни институции. Истакна дека Министерството интензивно работи на воведување на кейс менеджмент и воведување на минимален адекватен приход, кој треба да почне од 2019 година. Во тој момент секој семејство кое што прима социјална парична помош, ќе добива додаток за образование и детски додаток со цел да ја намалиме детската сиромаштија, но секој семејство кое што ќе биде сретнато на улица, затоа што ќе има доволен приход од државата, ќе се превземат сите други мерки согласно закон. Во моментов, ако превземете која и да е акција, како имаше предходната власт, такви акции на собирање, носење по дневни центри, одземање на родителско право, и со тоа не се постигнува ништо, затоа што кај е сиромашно детето, каде не оди во училиште, уште му правите стрес, го одземате од примарното семејство, кој што не секогаш е лошо, туку само е сиромашно и наоѓа начин за да си оствари собствен приход. Се додека властите низ годините го бараат најдоброто решение за овој проблем, граѓаните секојдневно бараат одговор на прашањето дали да дадат пари на овие деца или да ги
слушаат советите на институциите, дека со тоа проблемот добива поголеми размери. Британската ТВ мрежа BBC пишува за вчерашниот инцидент во Крушево, кога загинаа двајца параглайдеристи, британец и украинец. Параглайдеристот Херој загина во судар во воздух во Македонија, пишува BBC. 54-годишниот Инес Пауел пред својот финален настап во британското отворено првенство во Крушево се судрил во воздух со 56-годишниот украинец Игор Волов. Британскиот инструктор од местото Тависток во Девон бил многу добро познат во јавноста, со децениско искуство во надпревари во летање. Тој почина во болница, додека Волов загина на самото место. На Пауел му била оддадена почест од клубот за параглайдинг, каде бил тренер. Пауел станал херој кога, рискирајќи го собствениот живот, спасил друг параглайдерист кој се урнал врз карпа. Спасувачката акција на Пауел била снимена во 2008 година во серијалот Discovery Channel под наслов «Вистински херој». Во петокот Пауел летал низ топла воздушна струја кога налетал на Волов. Тие успеале да се одвојат, но потоа се судриле уште посилно, изјавиле присутните. Во екот на летните одмори, кога голем број гастарбајтери се враќаат во Македонија, многу често пред се на социјалните мрежи се споделуваат видеа на кои се гледаат несовесни граѓани со странски таблички како буквално дивеат по улиците. Синоќа пак 29-годишниот турски државјанин со привремен престој во земјава прегази еден полицаец во Скопје. Причина: пајак возилото требало да му го подигне неправилно паркираниот Мерцедес. 29-годишен турски државјанин дојде на гости во Македонија, сакал да прегази полицајци да претепа вработен во пајак службата затоа што сакале да го отстранат неговиот погрешно паркиран Мерцедес. Настанот се случил синоќа околу 21 часот и 40 минути на улицата Самуилова во Скопје, кога турчинот со привремен престој во село Велебрдо Ростуше забележал дека полицајцот и вработениот во пајак службата сакале да го подигнат неговото возило. Тој прво почнал да го влече вработениот во пајак службата, а потоа го стартувал возилото и удрил во полицајцот. Исплашен од ситуацијата, насилникот излегол од автомобилот и почнал да бега, но полицајцот успеал да го фати и лиши од слобода. Во тој момент, друго непознато лице за кое полицијата се уште нема официјални информации, влегло во возилото и почнало да бега во непознат правец. Инаку за време на летните одмори многу често на социјалните мрежи може да се забележат и видеоматериали од возила со странски таблички, како буквално дивеат низ улиците на државата. А во пресрет на големиот муслимански празник Курбан Байрам, повторно во близината на поликлиниката Битпазар се појави импровизиран сточен пазар. Луѓето кои продаваат претежно овци се жалат дека годинава прометот им бил значително намален, а причината ја гледаат во општата беспарица кај граѓаните. Во пресрет на муслиманскиот празник Курбан Байрам, просторот околу поликлиниката Битпазар, слично како и минатите години, повторно се претвори во импровизиран сточен пазар. Неколку десетици камиони и мали комбиња постојано носат добиток тука. Најпродавани се овците. Цените тука се движат од 100 до 300 евра за овца, а продавачите се жалат дека продажбата за разлика од минатите години слабо оди. Верниците велат тие сакаат достоинствено да го прослават празникот, но не секој има доволно финанси за да си го дозволи тоа. Нема паре, народ бе послабо, свугде послабо, не само тука. Купуваат бенење? Па почна некои испаѓаат ретко. Како се подготвувате за празникот? Па ми се подготвуваме, народ слаб со пари, нема, сиромаштија. Тешко, овако тешко е. Тешко е. Курбанот според традицијата се коле првиот ден од празникот, пошто месото се распределува на сиромашни семејства. Верниците на празникот гледаат како можност за помирување и посета на блиските и пријателите. Граѓаните тука се жалат дека продажбата од година во година опаја. Прстот за тоа го вперуваат во лошата економска состојба и малите финансии кои велат дека ги имаат граѓаните. Празникот на принесување жртва Курбан Байрам е еден од најголемите празници кои го прославуваат муслиманите во светот. Празникот Курбан Байрам се одбележува 4 дена, а верниците го нарекуваат уште и Аджи Байрам, бидејќи на светите места за исламот Мека и Медина во Саудиска Арабија. Голем број верници го реализираат петиот столб на исламот, Аджилакот.
Од ВМРО ДПМН и денеска излегоа со неколку последователни пресконференции на кои обвинија владата, партиските вработувања во пресрет на референдумот, како и за аферата Иновацијски фонд. На владата на СДСМ треба да и се честита, бидејќи единствената што заслужува грант за иновативност во делот на иновативен криминал. Замислете, Фондот за иновации, кој еден месец се обидува да го заташка случајот глумејќи транспарентност, заборави да објави неколку работи кои дополнително алудираат на тоа дека ова е најкриминалната влада што воопшто била некојаш на власт во Република Македонија. Покриминална дури од онаа на Бранко Црвенковски во 90-тите. Фондот за иновации доделиле пари на две фирми кои се со постапка на бришење и затварање во Централниот регистар по член 552, и тоа замислете, вкупната сума што им ја доделиле на фирмите кои се пред бришење изнесува 12 370 344 денари или вкупно 201 143 евра. Реакција на пресконференцијата на ВМРО-ДПМН стигна од Фондот за иновации. Тврдењето дека фондот доделил средства на фирми кои се со постапка на ликвидација во Централниот регистар ги отфрламе како целосно невистинити. Според истите правилници, пред подпишување на договорот за финансиска поддршка со секоја компанија, меѓу останатите документи, фондот бара и доставување на потврда од Централен регистар дека не е отворен стечај или ликвидација. Двете споменати компанији овие потврди ги имаат доставено, во кои е јасно наведено дека верзистите нема отворена постапка за стечај или ликвидација. Продолжува трендот на иселување од државата на високо образованиот кадар. Главната причина е високата стапка на невработеност кај младите. Кои мерки ќе ги превземе државата да го спречи овој одлив на мозоците, од прилогот на Тамара Стојкова? Расте бројот на дипломирани студенти, но во исто време продолжува масовниот одлив на висококвалификуван кадар во странство. Незадоволни од можностите кои ги нуди домашниот пазар, младите се повеќе бараат спас во земјите надвор од Македонија, кои му возможуваат подобар животен стандард. Последните податоци од статистика покажуваат дека минатата година на факултетите во земјава дипломирале 8548 студенти, што е раст од 3,6% во споредба со 2016 година. Но проценката на Светска банка е дека речиси 30% од стручниот кадар живе и работи надвор од земјава. Ова алармантна состојба е предизвик за владата која барем засега презема одредени чекори со цел да го намали општото ниво на невработеност, но и да ги стимулира младите да останат и своето знаење да го применат во домашните компании. Пилот програмата Гаранција за млади ги покажува и првите резултати, вели министерката Царовска. За 5 месеци преку оваа програма се опфатени 1979 млади лица до 29 години. Од овие вклучени млади лица, 586 веќе се вработиле, 705 се вклучени во некоја обука или пракса и 952 лица се вклучени во услуга за посредување при вработување. Дека одливот на мозоци од земјава се уште зема замав, покажуваат и податоците од Агенцијата за вработување во однос на професиите кои се најбарани. На прво место и натаму програмерите. Во однос на занимањето, а во зависност од степенот на потребно знаење, односно образование, работодавачите искажале потреба од работници и огласиле слободни работни места за занимања програмер, сметководител, економист, правник, фармацевт. И покрај многуте мерки кои се преземале досега за задржување на младите, Македонија секогаш била позиционирана на дното во однос на способноста од тоа да го задржи талентираниот и стручен кадар. На последната листа на Светскиот економски форум, од 140 рангирани земји, Македонија била на 129-то место. А со реакција на пресконференцијата на Царовска излегоа од ВМРО-ДПМН. Единствените кои се вработуваат се партиските војници на власта. При тоа, уривајќи ги сите критериуми и мерит системот. Додека Царовска се фали на пресконференцији, незиниот колега Тевдовски прави незаконски вработувања на 6000 партиски војници. Повторуваме, 6000 партиски војници, кои ќе бидат на државна сметка. Има еден критериум, а тоа е да се има членска книжка на СДСМ. Масовна корупција во очи на референдумот. Се вели во сообщението од опозицијската ВМРО-ДПМН.
Министерството за финансии во вторник кај домашните банки ќе се задолжи со уште 6,5 милиони евра. Нови задолжувања се планирани во наредните месеци или вкупно уште 7 до крајот на годината. Со парите од новото задолжување, како што е соопштено, ќе се враќале стари долгови. До крајот на месецот државава вкупно треба да врати околу 2 милиарди и 400 милиони денари. Парите од последниот заем ќе треба да се вратат до 7 август 2019 година. И како што најавивме, за референдумот, повиците на ДУИ против речностите на упадството на АВМУ со правилникот на ДИК, Јован Јорговски разговараше со аналитичарот Петар Арсовски. Од Демократската унија за интеграција денеска ги повикаа гласачите од диаспората да се регистрираат и да гласаат. Ќе одговорили диаспората на повиците да гласа на референдумот. Видете, кога се работи за мали бројки за цензусот, секој глас значи. Мислам дека за албанците како стратешко прашање и за ДУИ која цело време рекламира во својата програма евроатлантската интеграција како еден од најважните нивни столбови, мислам дека е ова многу важен чекор и мислам дека е помеѓу другото и покажување на нивната сила, реална која беше донесена под знак прашање со последните турбуленции. Така што мислам дека тука треба да се очекуваат што знам помеѓу 10 и 30 илјади гласа кои реално би можело ДУИ да ги донесе од диаспората во Македонија на гласовите. Од Државната изборна комисија информираа дека темпото на пријавување на гласачи од диаспората за разлика од минатото е намалено. Зошто е тоа така? Видете, мислам дека најмногу се должи на сезоната, на годишните одмори. Инаку традиционално референдумите имаат тенденција да имаат повисок одзив од што обичните избори, бидејќи се работи за надпартиска иницијатива. Луѓето кои не се задоволни од партијата сепак сакаат да учествуваат во општествениот живот и да носат некакви одлуки. Мислам дека ова намалено темпо можеби се должи на изјавата на некои политички партии дека евентуално ќе бойкотираат или на некаква изјава на некаква иницијатива за бойкотирање и на летната сезона во која се одбива регистрацијата на гласачите. Задоцни ли владата со кампањата за референдумот? Дали навремено го објави договорот со Грција и дали ќе успее да ги информира граѓаните за неговата содржина? Видете, точно е дека нема доволно време целосно да се информираат гласачите и точно е дека целиот овој проект се одбива со многу скратени рокови. Мислам дека тоа не е по избор на владата, туку дека е по избор на грчката политичка сцена која де факто до крајот на годината има простор да го ратификува договорот, имајте предвид дека наредната година им следуваат избори. Така што мислам дека сепак ќе има некаква конструкција во смисла на време и владата ќе треба дополнително се потруди да го објасни договорот до гласачите. ОПСО ОДХР во првиот извештај за референдумот предупредуваат на ширењето лажни вести. Колка фактор би биле тие во кампањата? Феноменот на лажни вести е се позасилен во овој регион и воопшто во светот. Мислам дека тие ќе имаат влијание, но не големо. Бидејќи како што се еманципира публиката, сепак најголем дел од македонската публика своите политички вести да добиваат традиционалните медиуми, а не од социјалните медиуми каде лажните вести доминираат. Така што мислам дека сепак имаат маргинално влијание, бидејќи сите сме запознаени со суштината. Државната изборна комисија и Агенцијата за аудиовизуелни услуги излегоа со различен став за рекламирањето во медиумите. Кој е вашиот став? Зошто е тоа така? Мислам дека дискрепанцата се однесува на тоа дали на иницијативата бойкотирам и следуваат државни пари за терање на нивната кампања. Веќе секако и на иницијативата за, и на евентуалната иницијатива против, собранието треба да им додели средства како овластен предлагач за нивната кампања. Мислам дека е тоа проблематично иницијативата бойкотирам, имајте предвид дека да рекламирате бойкотирам е директно спротивно на претходна одлука на собранието. Тоа е како собранието со државни пари да финансира кампања против некој закон што туку што го донеле. Така што мислам дека тоа е проблематична позиција и мислам дека ДИК и АВМУ треба дополнително да ги согласат своите ставови околу тоа. Нема спор околу тоа дека иницијативата за и иницијативата против им следуваат државни пари за јавни пари за својата кампања. Но не сум сигурен за иницијативата бойкотира. Опозицијата се уште не се изјаснила за референдумот. Ќе повика ли на бойкот или пак ќе ги повика своите членови и симпатизери за ти да гласат? Мислам дека нема јасен став опозицијата во моментот и мислам дека внатре има некаква турбуленција на различни ставови. Последните кадровски промени иницираат се индикација дека внатре ВМРО-ДПМНЕ не е со еден униформен глас. Мислам дека тие дури после 10-15 имаат некаков став и најверојатно тој ќе биде секој да гласа по собствено убедување. Бидејќи мислам дека на Христијан Мицковски во моментот не му одговара вистинско преберување на гласовите. Токму тоа ми е следното прашање, можни ли се дополнителни некакви внатре партиски поделби во врска со референдумот внатре во ВМРО-ДПМНЕ? Видете, можни се разбира, бидејќи мислам дека ВМРО-ДПМНЕ во моментот лавира помеѓу една ретроградна и една прогресивна варијанта.
Дали партијата ќе застане кон некаква прогресивна варијанта про ЕУ и про НАТО или ќе остане заглавена во некаква ретроградална транзива со тоа и со тоа ќе се направи себеси политички лепрозна во наредната декада, тоа е нивно прашање, сепак ние не можеме тоа да го таа одлука да ја донесеме за нив. Но мислам дека таа дебата е здрава за нив, но треба да ја завршат побрзо бидејќи времето ги гази. Во меѓувреме на социјалните мрежи се шири едно движење за бојкот на референдумот. А како е вашиот став во врска со тоа? Дали се тие доволно агресивни или пак можеби не? Пидете, бојкотирам не може да се смета за политички став. По правило, ако не учествувате на референдум, дозволувате други да одлучат за вас. Тоа е значењето на абстиненцијата. По македонскиот закон, оние кои бојкотираат се спојуваат заедно со не и тоа е начин да се евентуално да се направи референдумот технички неуспешен. Меѓутоа, мислам дека таа иницијатива е осудена на пропаст. Без оглед на техничкиот епилог на референдумот, дали ќе се постигне цензусот или не, резултатите на референдумот само ќе ја засилат одлуката на Македонија да оди кон ЕУ и НАТО. Бидејќи гласовите за ќе бидат повеќе од гласовите против. Таа демократска одлука тешко дека било која иницијатива може да ја поништи. Поминатото имаше разни обвинувања за избирачкиот список, поточно за фантомски гласачи. Можно ли е конечно тој да биде исчистен во пресред на референдумот? Не верувам дека има време за тоа. Мислам дека чистењето конечно на избирачкиот список мора да биде поврзано со цензус, мора да биде поврзано со консензус од сите партии и е еден многу посериозен проект кој не може да се заврши во овие 2-3 недели колку што ни остануваат до почетокот на кампањата. Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган порача дека Турција ќе остане силна без оглед на обидот за економски удар и тензиите меѓу Анкара и Вашингтон. Во обраќањето пред делегатите на Конгресот на неговата партија АКП, Ердоган рече дека земјата се соочува со економски закани, санкции, каматни стапки и инфлација. Ке им кажеме дека ја увидовме нивната игра и дека ќе се спротивставиме, рече Ердоган. Тој рече и дека никој нема да успее да го спречи зајакнувањето и развојот на Турција, ниту ќе го попречи остварувањето на сите планови. Турската лира е повторно во пат, покусата стабилизација, откако САД најавија нови санкции за Турција, доколку не го испорача американскиот свештеник. Дипломатскиот спор ги загрижи инвеститорите. Турција има огромен долг со задолжувања за поттик на економскиот раст. Тој долг сега е поскап за исплата поради растот на вредноста на доларот во однос на лирата, така што може да доведе до банкрот на компанији. Официјалната бројка на настрадани во уривањето на мостот во Дженова е 43 лица, а со тоа е прекината и потрагата. Ноќеска заврши потрагата по настраданите во несреќата кај Дженова, каде во пат на виадукт загинаа 43 лица. Сите кои беа на списокот на исчезнати се најдени, а последни биле извлечени телата на тричлено семејство најдено под урнатините во нивниот смачкан автомобил. 9 од повредените се уште се во болница, од кои четворица се во критична состојба, иако ноќе заврши потрагата, спасувачите изјавуваат дека сепак ќе продолжат да бараат тела, додека им помагаат на истражителите да ја утврдат причината за уривање на мостот. Според изјавата на командирот на противпожарната единица Стефано Занут, ќе бараат под урнатините се додека и самите не бидат 100% сигурни дека нема останато ни еден настрадан. Се смета дека причина за падот на мостот е попуштен бетонски носач на сајли, пошто автомобилите кои во тоа време се движеле паѓале од 35 метри височина на патот под мостот. Рускиот председател Владимир Путин и германската канцеларка Ангела Меркел разговарале во замокот Мензенберг, северно од Берлин. Разговорот траел 3 часа, како што соопштува портпаролот на Кремљ, разговорите биле сериозни и детални. Беше долг разговор, многу сериозен и детален, рече портпаролот Димитрий Песков. Путин и пренесе на Меркел дека е подготвен да го продолжи диалогот со германските компании. Тие детално разговараа за сириското прашање. Путин укажа дека процесот за враќање на бегалците постепено се зајакнува и ги повика европските земји да го дадат својот придонес за тој процес да биде неповратен, вели Песков. Подводен земјотрес со јачина од 8,2 степени по Рихтеровата скала ја погоди островската земја Фиджи во Тихиот океан. Земјотресот предизвика големи бранови, но нема аларм за големи цунами. Бил со епицентар на длабочина од 560 км на 280 км североисточно од островот Андои. Ноќеска во Полска се случила тешка сообраќајна несреќа кога автобус полн со туристи од Украина од непознати причини ја пробил банкината и пропаднал во ендек. Во автобусот патувале 54 туристи,
на релација од Лвов до Виена, меѓу кои имало 11 деца. Околу 23 часот автобусот наеднаш удрил во банкината и пропаднал покрај патот во близина на местото Лешава Долна, на 40 километри од полско-украинската граница. Во несреќата загинале тројца туристи, а 18 се повредени, од кои половината со тешки повреди. Повредените биле однесени во три болници во регионот. Украинскиот конзулат во полскиот град Лублин е отворен за информации за семејствата на настраданите. Граѓанската иницијатива «Го сакам водно» одржа протест на Сртот на водно против изградбата на гасоводот. Поддржувачите на иницијативата порачаа дека битката за водно се уште не е изгубена и изложија големо платно со надпис «Не низ водно», на кое беа прикачени пораки за заштита на парк Шумата. Според организаторите, овој гасовод не е за Скопје, туку за Тетово и Гостивар, бидејќи Скопје веќе 20 години има гасовод, но нема терцијална и секундарна мрежа. Тој појасни дека мрежа немаат ниту Тетово и Гостивар и посочи дека додека се проектира мрежата има време да се најде и нова траса, низ која ќе минува гасоводот. Од владата пак порано посочија дека остануваат на планот градежните работи за гасоводот да се одвиваат по јужната страна на планината, но со изменета траса, со што велат ќе се намали уништеното зеленило. Ќе се видиме во денот во 5 минути. Имајте пријатна вечера.